Институтот за судска медицина при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје беше директно вклучен во истрагата за трагичниот настан во Кочани со спроведување на обдукции на починатите лица. Професорката Наташа Давчева вчера од Штип нагласи дека судско-медицинската обдукција е клучната компонента во секоја истрага каде што станува збор за насилна смрт. Институтот за судска медицина при Универзитетот Свети Кирил и Методи, медицински факултет беше вклучен како дел од истрагата, впрочем за правење на обдукциите на починатите лица. Па ја би рекла дека судско-медицинската обдукција представува една од најјаките, ако не и најјаката алка во процесот на истрагата. Значи, навистина, доколку не се направи судско-медицинска обдукција кај смрт која не е природна, а е насилна, во тој случај многу прашања би останале неодговорени. Така да мислам во тој дел дека е клучна во расветлувањето на околностите за смртта. Судската медицина истовремено е еден од интересните предмети за студентите, рече Давчева, додавајќи дека тие преку овој предмет учат за своите права како и за своите должности. Судската медицина традиционално е еден од најинтересните предмети кои што го обожуваат студентите. Тоа е затоа како со самиот предмет, така што и судската медицина е преплетена со медицинската етика и судско-медицинската деонтологија. Значи, преку овој предмет студентите меѓу другото учат и за своите права и своите должности како доктори. Токму од таа област одбравме и денеска да зборуваме на една тема за медицинскиот малпрактис, впрочем за постоењето на лекарската грешка. Инаку судската медицинска обдукција представува една од најјаките алки во процесот на истрагата. И како што рече Давчева, доколку не се прави судска медицинска обдукција кај смрт која не е природна, во тој случај многу прашања би останале